Здраво, другарчиња! Јас сум Езѓан Мемедов, воспитувач во детската градинка Весели цветови од Делчево. Денес, заедно со вас, ќе ги прошириме вашите знаења за основните карактеристики на четирите годишни времиња. Но пред да започнеме да учиме, најдобро е да се смириме и да се сконцентрираме, за нашите мозочиња да можат да научат нови работи. Ќе ве замолам да седнеме убаво на нашите столчиња и заедно да направиме една вежба за дишење. Ќе земеме воздух со носето, а ќе издишеме со устата. Ова ќе го повториме три пати. Дали сте подготвени? Почнуваме! Ви благодарам, другарчиња. Да ве прашам, во текот на една година колку месеци има? 12, да, така е, другарчиња. Во текот на една година има 12 месеци. И тоа се јануари, фебруари, март, април, мај, јуни, јули, август, септември, октомври, ноември и декември. А пак во текот на една година има четири годишни времиња. И тоа се пролет, лето, есен и зима. Годишните времиња се вртат во круг, еден за друг. Секое годишно време трае по три месеци. Годишно време пролет. Пролета, дечиња, го означува преминот од зима во лето. Пролета трае во месеците март, април и мај, односно од 21 март до 21 јуни. Во лето има многу мирисни цвеќиња, зелена трева, а снегот, дечиња, веќе го нема. Во пролет сѐ се расцветува и сѐ се раззеленува. Сончко ни праќа златни зраци. Пеперутките летаат од цвет на цвет. Дрвјата цутат и цветат. Нов зелен лист се раѓа. Пролетната роса од небото го храни што паѓа. Децата играат по ливадите росни. Птиците пеат најубави песни. Годишно време лето. Летото доаѓа во втората половина од месецот јуни, а трае и во месеците јули, август и во дел од септември, односно од 22 јуни до 23 септември. Во лето сонцето силно грее, а плодовите на дрвјата зреат и слатко ни се смеат. Во пролет има многу овошје и зеленчуци разни. Пчелките ги полнат теглите со мед празни. Во лето секој на одмор сака да оди на планина, плажа, но со себе и другарче си води. Годишно време есен. Есента го означува преминот од лето во зима. Трае во месеците септември, октомври и ноември, односно од 23 септември до 21 декември. Во есен сончко се срами, зад облак се крие. Дождот често сака во земја да се впие. Насекаде наутро паднала слана, а пак животните во жумата веќе собрале храна. Златно-жолт килим од суви лисја се пласти, од час во час нема црцор ни птичји глас. Пазарот на есен има различни бои, за секоја зимница приказна се крои. Годишно време зима. Зимата, дечиња, трае за време на месеците декември, јануари и фебруари, односно од 22 декември до 21 март. Во зима снег на високите планини многу има. Наутро денот почнува со магла и студен зрак, а навечер паѓа мрак. Во зима, дечиња, сѐ е покриено со снег. Дечињата прават снешковци, си играат во снег, се лизгаат со своите санки. Во зима е многу ладно и дечињата носат топла облека, носат ракавички, шалче, капичка и бунда, за да се заштитат од студеното време. Во продолжение, заедно ќе научиме една стиготворба која се вика „Четиригодишни времиња може да има“. Штом кокиче бело никне и сонцето плисне зрак, птиците од југ шират крила, цвет на пролет дојде пак. Расцутен е весел светот, како пламен гори цветот. На езеро, море, деца, за игра ни дојде лето. Плодовите штом ќе стасаат и завее ветер бесен, школското ѕвонче штом ќе чукне, настапува златна есен. Нигде птици, ѕвони врева, голи гранки, сува трева, но штом снегче бело има, знаете, дошла баба зима. Активноста ја завршуваме со ликовна игра „Дечиња“, во која за задача имате да го насликате вашето омилено годишно време. Овде нашата денешна дружба завршува. Се надевам дека ви се допадна. Довидување!